Многу фанови на Лутиот Скорпион се возбудија кога минатата година Абарт ја представи својата верзија на електричниот Фиат 500. Во очекувања што ќе овозможи засилениот на 155 коњи електромотор, тие се надеваа дека зачинетиот негов стил ќе биде доволен да се задржи страста што ја донесува забавното и динамично возење. Но од Торино стигна студен туш од кој се наелектризираа. Цената на Абарт 500e изнесува 43.000 евра, а кој сака кабриолет изведба ќе мора да плати уште 3.000 повеќе. За тие пари ќе добие внатрешност од кожа и алкантара, екран од 10,25 инчи, дигитална инструмент табла, деливо задно седиште, двозонски клима уред, помош при паркирање и други трендовски и безбедносни додатоци. Слаба утеха е што ова се однесува само на иницијалната серија наречена Скорпионисима, бидејќи сите љубители на марката се надеваат дека ќе бидат понудени и посилни верзии кои секако ќе чинат повеќе. Според фабричките декларации, електричниот Абарт 500 до 100 километри на час забрзува за 7 секунди, а автономијата не му е објавена. Првите испораки се очекуваат во јуни.